Околу 70.000 денари се собраа за великденските активности организирани од Младинскиот совет. Ова го изјави Ана Цамбулева на денешната пресконференција, додавајќи дека струмичани се покажаа како големи хумани луѓе. Со хуманитарниот великденски концерт, но и со денот на работилница, на која дечињата од основните училишта цртаа великденски цртежи, кои подоцна беа изложени и се продаваа во Центарот за култура Антон Панов. Младинскиот совет собра средства кои се наменети за хуманитарни цели. Истите се веќе уплатени, но како што рече Цамбулева, потребни се уште пари за лекување на наши сограѓани. Имаме организирано повеќе акции и проекти преку кои што струмичани имале можност да ја докажат својата хуманост. Еден таков проект, мощен и успешен проект, беше Великденскиот концерт кој се одржа на 9 април во Домот на културата Антон Панов и беше проследен со претходни активности, односно изложба на изработки од вредните рачиња на основците. Во текот на денот имаше повеќе активности, од сите тие активности беа соберени околу 70.000 денари. Денес ја користам оваа прилика да ја споделиме информацијата дека средствата се уплатени и со тие средства Кико ќе оди на лекување, а за Николина и Кира се потребни се уште донации. Затоа јавно ве поканувам да донирате пари и да помогнете во борбата за животот на своите сограѓани. Од своето постоење до денес, Младинскиот совет од Струмица има организирано повеќе акции и проекти, преку кои струмичани имаат можност да ја покажат својата хуманост. Членовите на Младинскиот совет рекоа дека собраните средства од великденските активности им даваат мотив за организирање на уште вакви и слични активности, се со цел да им се помогне на оние на кои им е најпотребно.